Многу е тешко, речиси невозможно да се коментира говор во кој што нема ништо содржински и конкретно, или пак да се коментира човек, председател на Република Македонија, кој што самиот ја девовираше функцијата председател на државата. Но, дозволете многу накусо неколку констатации. Ѓорги Иванов, денеска во своето обраќање, де факто го завршува својот мандат онака како го почна. Има слика, нема тон. Тој свесно и по налог на неговиот шеф и патрон Никола Груевски ја девалвираше и маргинализираше функцијата председател на државата и одлучи во сите овие 5 години да биде диригиран со далечински управувач од страна на владата на Република Македонија. И денеска, како во вие изминати 5 години, Ѓорги Иванов не даде одговор на клучните прашања кои што ги мачат граѓаните и државата за криминалот и корупцијата, за партизираното судство, за притисокот врз медиумите, за поделбите по сите основи во државата. Најмногу од се и најтрагично е што тој воопшто не даде мислење и визија каде треба да оди Република Македонија. Со еден збор, и денеска и цели 5 години, Ѓорги Иванов покажа дека нема и не сака да има државничка зрелост и настап. Ако веќе треба да бираме, пошто ќе го паметиме Ѓорги Иванов, ќе го паметиме по неговите дипломатски скандали, реторички гафови, по бунарот во Пајурци, по неговото дружење со хунзите, по неговото намигнување на Обама, по неговото одликување неденот, како што тоа го изјаснуваат во Европската Унија и генерално во Европа, новите европски диктатори, председател на Унгарија, Орбан. И секако, по неговата порака до граѓаните да трпат и да ја трпат нивната мака, проблеми и сиромаштија. На крајот, ова денеска не беше говор на председател на Држава на Република Македонија, ова беше говор на лицето Ѓорги Иванов, кој имаше за цел да се додвори на неговиот шеф Никола Груевски и повторно да побара уште една кандидатура за председател на Република Македонија. Благодарам. Тоа ќе ги прашате тие што одлучиле да не присуствуваат. А сепак се представници за првите на ДУИ на владината коалиција. Така да се најдам дека тие ќе ви дадат издржано образложение за тоа. Повелете. Смятате ли дека Бубарко ќе ми даде шанса за уште еден председателски мандат? И тоа прашање ќе го патите до ВМРО. Ѓорги Иванов, за жал, овие 5 години ги потроши во празно и ја свесно со негова лична одлука, но и по наредба на неговиот шеф и патрон Никола Груевски, ја девалвираше и целосно ја маргинализираше функцијата председател на државата. Впрочем, тоа го гледаме не само денеска, во сите овие негови изминати настапи овие 5 години. Кога тоа ќе биде потребно да се соопшти на јавноста, врз база на сите објективни, темелни, внатрешни проценки и анализи.